Или избори, или уставни измени. Трета опција по се изгледа не постои за годинава во македонската политика. Власта на секој начин се обидува да обезбеди 80 пратеници за внесувањето на бугарите во уставот, а последниот доказ за тоа е се поверојатниот влез на Алијанса за албанците во владата. Арбен Таравари за своите 6 пратеници од Димитар Ковачевски ќе добие најмалку 2 министерства, здравство и правда, а може би она за информатичко општество и администрација, ако алтернатива реши да напушти владата, јавува Тетова Сот. Покрај тоа би требало да добијат 2 заменик министерски места, а и директори во Фондот за пензиско, Македонска пошта, Управата за матични книги и Македонски железници, како и позицијата Државен правобранител, би можеле да ги добијат и другите директорски позиции на алтернатива во зависност од одлуката на Африм Гаши дали ќе остане или не во владата. Лидерот на Алијанса потврди дека сериозно се размислува за влез во владата, а главна цел ќе било убедување на пратеници од ВМРО-ДПМН да гласаат за уставните измени. Ако добиеме информации од другите партии на власт дека постои можност за обезбедување на 80 гласови, тогаш треба да им дадеме шанса на уставните измени и преговорите со Европската Унија. Цениме дека со такво мнозинство ќе придонесеме полесно да се убедат и пратеници на ВМРО и целата партија да ги гласа уставните измени. Доколку нема такви шанси, тогаш не гледаме причина зошто да бидеме дел од власта. Од опозицијата пак не сакаат да слушнат за уставни измени. Христијан Мицкоски бара брзи предвремени парламентарни избори, за кои поддршка, како што каже, имали од рационални пратеници од власта, кои сакале добро на државата, но проблем биле заканите кои од криминалното подземје доаѓале до нив. Лидерот на ВМРО-ДПМН кажа дека имало 2 типа на закани, за кои бил информиран, едниот директен, во смисла ќе ви се случи лошо вам и на вашите најблиски, ако поддржите избори, а вториот преку посредници, на луѓе близки до тие пратеници, нивни роднини и пријатели. Од опозицијската партија бараат власта да престане со закани кон своите пратеници. Залудно се трудат да вршат притисок врз било кој пратеник. Тоа е само уште една потврда за недемократските методи со кои се служи власта. Доколку власта е свесна за своите порази, доколку мисли добро на сите граѓани, тогаш без размислување ќе го распушти собранието или Ковачевски ќе поднесе оставка на целата влада, затоа што тоа е единствениот разумен и логичен исход на ова што ни се случува. Премиерот Димитар Ковачевски пак го повтори ставот дека предвремени парламентарни избори не доаѓаат во предвид, порачувајќи дека парламентарното мнозинство ќе растело. Да му порачам на господинот Мицкоски дека не само што нема 61 пратеник, не само што пратениците се слободни да одлучуваат така како што сметаат согласно со добиениот мандат и својата политичка позиција во политичката партија, туку да му порачам дека парламентарното мнозинство ќе биде и поголемо од тоа што е денес. Премиерот директно запрашан дали Алијанса за албанците ќе влезе во владата, одговори дека место во централната власт е отворено за секој кој ќе го поддржал европскиот напредок на Македонија, што според власт е поддршка за уставните измени.